Студенту, ти имаш право да знаеш. Корупција во високо образование. Студенту, на универзитетот е забрането применување на насилство, притисок и поткуп. Не е дозволена корупција, морално и сексуално злоставување, нечесно однесување и однесување кое е спротивно на граѓанските и на академските етички вредности. За време на испитите е забрането препишување или помагање на други студенти при полагањето. Исто не е дозволено користење на телефони или други направи за време на испитите. На универзитетот е забрането плагијаторството, препишување или користење на туѓи семинарски или есеи во свое име. На факултетите треба да се користи софтвер за откривање на плагијати, а студентите треба да ги наведат изворите на сознанијата за кои пишуваат. На универзитетот не е дозволено ниту давање на поткуп. Така, забрането е давање пари или услуги на професорите за да се добие незаслужена оценка или за да се добијат дополнителни поени по предметот. Професорите и асистентите не смеат да те приморуваат да купуваш нивни учебници како услов за положување на нивните предмети или пак за добивање повеќе поени. Доколку ова ти се случи или забележиш ваква појава, треба да пријавиш кај Комисијата за спречување на корупција, Државниот просветен инспекторат, деканот на твојот факултет или студентскиот правобранител. Спротивставувањето на корупцијата е задача на секој член на академската заедница, вклучително и студентите. На универзитетот мора да владее доверба и чесни односи на интелектуалци, кои меѓусебно си ги почитуваат личноста, трудот, погледите и работните резултати.